По двегодишен молк се јави екс-лидерот на СДСМ Црвенковски. Ги разреши гласините за здравјето. Не е болен и никој не му се заканува. Молчи зашто не сакал на власта да ја дава можност да ја продолжи како што вели. Црната кампања поврзана со него и против новото раководство на СДСМ. На Зоран Заев му честитам на храброста и му ја давам целосната моја поддршка за тоа што преку вистината за Македонија на најдиректен начин ги соочи сите со катастрофалната реалност во која живееме. Сега барем нема место за нечи изговори и оправдувања дека не знаеле што се случува, стои во обраќањето на Црвенковски. Според Црвенковски, власт не се руши со пресконференции и лајкови на Фейсбук, туку со мирни и масовни протести на улица и тоа само од народ и со народ. А оваа, како што пишува Црвенковски, историска македонска драма ќе мора да заврши на избори. Погрешно е и за крајната цел, апсолутно штетно да се подгреваат лажни надежи дека меѓународната заедница со некакво робусно присуство ќе изврши силен притисок на Груевски и сам да се повлаче и да овозможи формирање на преодна влада. Тоа едноставно нема да се случи, ниту Брисел и Вашингтон се подготвени на тој начин да настапат, а ниту на Груевски му е битно каков е нивниот став. Тој во себе одамна има расчистено со евроатланската иднина на Македонија, пишува Црвенковски. Сите кои прашуваат каде е Бранко, им одговори дека ќе биде секога со најблиските. Ладата, символ на отпорот, е во одлична состојба, редовно ја одржува и на време ја регистрира. Црвенковски им го честита роденденот на СДСМ.